Еден од главните мотиви поради кои влегувам во политиката е да помогнам во развојот на стопанството на локално ниво, а за што имам искуство и знаење, рече кандидатот за градоначалник Никол Чуилиев на пресконференцијата чија тема беше економијата. Тој додаде дека еден од приоритетите во неговата предизборна програма е создавањето услови за придвижување на состојбите во стопанството, а за што општината треба да одигра важна улога. За успешен локален бизнис потребна е инфраструктура, унапредување на јавните услуги и поедноставена регулатива. Но тоа не е доволно. Потребни се иницијативи за иновирање и меѓусебно учење. Така ќе се создаде конкурентна локална економија. Така ќе се создадат нови и подобро платени работни места, така ќе има повеќе пари за граѓаните. Централната власт ја активира спиралата на покачување на платите. Ќе добиеме директна подршка за домашните фирми, пред се за малите и средни предпријатија. Илиев потенцираше дека необходно е да се обезбедат услови за започнување собствен бизнис, но и да се слушне мислењето на оние кои веќе работат за тоа што е потребно за развој на економијата. За младите ќе отвориме центри за отпочнување и развој на бизнис. Ќе ја вклучиме бизнис заедницата во дефинирање на приоритетите на општината. Ќе воведеме бизнис форуми каде редовната активност за проектирање и следење на локални економски развој. Честна, посветена и одговорна работа ги носи парите директно кај граѓаните. На општина Кочани е потребен побрз локален економски развој. Само со добра економија може да има подобар живот за сите. Илиев најави дека со редовни обраќања до граѓаните преку пресконференцији во наредните денови ќе ги представи проектите со кои ја бара довербата за градоначалнички мандат.